сакал кратко да се надоврзам на дискусијата на мојот колега Скочевски, бидејќи пред неколку дена бевме заедно на посетот на Зоолошката градина. Очигледно кажа и тој, значи, ќе повторам јас, очигледно дека нешто таму се направило, не е добро. Меѓутоа, вкупната слика дефинитивно како што изгледа во општина Битола, така изгледа во Зоолошката градина. Што сакам да кажам? Очигледно дека ВМРО-ДПМНЕ потроши премногу пари и украде премногу пари, а не потроши на реални работи кои можат да допринесат за доброто на Битола, особено на Битола. Јас колку што знам дека Зоолошката градина Битола е, мислам дека и регионална зоолошка градина, сите поголеми околни, помали околни градови нема зоолошка градина. Така да сигурно, доколку вие бевте транспарентна и совесна власт, разговарам со оваа локална која веќе раководи со општина Битола 12 години, ќе направевте да таа зоолошка градина во изминатите 10-12 години доживее ренесанса. Ја направивме преубава зоолошка градина, каде што не само битолчани, туку и соседните градови, училишта, децата кои доаѓаат од училиштата од соседните градови би правеле екскурзија и би поминувале некои детски незаборавни денови тука во зоолошката градина. Тоа е тоа кое што сакам да кажам, дека сте испуштиле низ годините, премногу се занимававте со самите себе, премногу се занимававте со, според мене, со глупави проекти, премногу потрошивте пари на споменици и на некои незначајни проекти со кои сакавте да ја измените историјата во Македонија, меѓутоа затоа промените доаѓаа. Бевме во зоолошката градина, таму не сте направиле патеки, не сте овозможиле да голем број на луѓе во било кој дел од Македонија да посетуваат зоолошката градина. Таму може да ја посетуваат луѓето само во убавите пролетни денови, бидејќи очигледно нема патеки, таму во дневни денови, во зимски денови, во есенски денови има капа. А тоа е жално за општина Битола, навистина жално.